Почитувани медиуми, денес овдека од општина Босилово ја започнуваме кампањата „Гласот кој го слушаме македонско најдобро“. Согласно нашите активности, во наредниот период преку 30 општини ќе бидат посетени и 120 населени места, од два големи тима и шест помали тимови кои што ќе ја посетат секоја една општина каде што има рурална средина. Целта на кампањата е да го слушнеме гласот на земјоделецот, да ги презентираме досегашните спроведени политики во делот на земјоделството, да продискутираме за сите актуелни теми, да слушнеме некоја забелешка, критика, пофалба. Едноставно оваа комуникација за да министерството биде постојано помеѓу земјоделците, бидејќи таму се и проблемите, и решенијата и нормално таа комуникација е многу важна. Денеска овдека како прва трибина е во општина Босилово, Босилово кое што има голем потенцијал за развој на македонското земјоделство. Знаете дека во фарм регистарот се преку 1600 регистрирани земјоделци од оваа општина. Имаме околу 10.000 хектари кои што покриваат земјоделски површини, околу две се од државна сопственост, другите се од приватна сопственост. Министерството сериозно посветува внимание за и оваа општина која што е важна во нашиот сектор да го добие вистинскиот епитет. Ние како министерство и во претходниот и во периодот кој што претстои ќе продолжуваме да ги спроведуваме земјоделските политики во онаа комуникација, како што споменав, со секој еден земјоделец, бидејќи тоа навистина е важно за нас, затоа што на тој начин како влада покажуваме не само декларативно, него и практично дека секој еден земјоделец кој што произведува храна е важен за нас како влада, како министерство и е помеѓу приоритетите. Во наредниот период ќе се посетат, како што споменав, над 30-тина општини на кои што ќе се разговарат сите битни теми од областа на земјоделството.